Почитувани сограѓани, драги сопартиици, добро вечер. На почетокот би сакал да ви ги упатам традиционалните новогодишни желби, честитки по повод Новата година. Многу здравје, среќа, благосостојба, безброј радосни моменти, достоинствен живот во Новата година. Предуслов за сето ова е да живееме во нормална држава, држава во која што функционираат законот, уставот и сите законитости. За жал, веќе вториот ден од оваа година маката не натера да бидеме повторно овде на улица, бидејќи живееме во држава во која што функционира ненормална власт. Случувањата од крајот на минатата година ја прелеаа чашата. Во минатите 6 години на владеење на оваа власт, народот се повеќе осиромашуваше, невработеноста се зголемуваше, а пропагандната машинерија на ДПМНЕ преку своите скапо платени реклами го хипнотизираа народот, навлегоа во сите домови, навлегоа во секој двор, во секоја свест. Меѓутоа, митот на ДПМНЕ секојдневно се руши као кула од карти. Се она што го збореа, се она што го лажеа сопствениот народ, дека ќе имаат подобра иднина, дека ќе живеат подобро, се спротивни со реалноста и со фактите. Народот се буди, народот се буди од оваа хипноза. Лидер во ова будење мора да биде опозицијата предводена од Социјалдемократскиот сојуз во Сојузот за иднината. Не очекува долга борба, не очекуваат недели и месеци, додека го поведеме народот во конечната промена на оваа власт. Ние, од Социјалдемократскиот сојуз и од Сојузот на иднината, сме овде во првите редови, секојдневно, секоја недела, се до конечната победа, до смена на оваа диктаторска власт. Според еден закон во физиката, вториот Њутонов закон, со дејството на силата резултира маса и забрзување. Е па, ако од една страна имаме сила, веќе од другата страна ја имаме масата. Ако постои сила, постои контрасила. Ако постои расизам, ќе се јави контрарасизам. Ако постои фашизам, ќе се јави контрафашизам. Ако постои национализам, ќе се јави од другата страна друг национализам, за да направи рамнотежа во таа состојба. Затоа, почитувани сопартици, почитувани сограѓани на Штип, ние сме овде, ќе бидеме секој ден овде, да го поведеме, да го охрабриме народот, да го извлечеме народот од хипнозата на пропагандната машинерија на ДПМНЕ. Да се биде член на Социјалдемократскиот сојуз и Здружената опозиција не значи да се седи дома пред телевизорот, а потоа, кога ќе дојдеме на власт, да се мафта со партиската книжка. Да се биде член на Социјалдемократскиот сојуз значи да се биде овде кога е најтешко и кога е најпотребно. Благодарам.